Увид на градежните активности за реконструкција на патот Петровец – Катланово денеска направи министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски, кој најави градежни активности за реконструкција на повеќе патишта до крајот на оваа година. Овој патен правец се реконструира во должина од 5,3 километри, а како што информираше министерот Сугаревски, инвестицијата е 34 милиони денари. Реконструкцијата на овој патен правец започна во октомври минатата година, а предвидено е да заврши во мај оваа година. Морам да кажам дека овој патен правец во минатиот период беше во исклучителна лоша состојба, практично во катастрофална состојба, затоа беше неминовна да се направи оваа реконструкција, која што се разбира ќе ја користат не само жителите на овој регион, односно жителите на Петровец, Катланово и Ражаничино, туку сите оние граѓани кои што го користат овој алтернативен пат од автопатот. Директорот на Јавното претпријатие за државни патишта Зоран Китанов информираше дека до месец мај треба да заврши реконструкцијата на автопатот А1 Петровец – Миладиновци и на државниот пат А4 делница Кадино – Хиподром. Китанов информираше дека е поставено целосно осветлување на клучка Белви и клучка Кадино. Во овој момент е завршено и комплетното осветлување на Хиподром клучка Белви, клучка Илинден, клучка Хиподром, клучка Кадино. Поставени се 276 канделабри со 585 светилки во вредност од 61 милион денари, која е исто од средствата на Јавното претпријатие за државни патишта.